Нотари, извршители, адвокати, сметководители од источниот регион на државата и должат 1,6 милиони евра, покажува најновата листа на должници на Управата за јавни приходи. Огромниот долг носителите на овие авторитетни професии го направиле избегнувајќи да платат разни давачки, но пред се данок на додадена вредност, персонален данок, а некои и придонеси. По градови, убедливо најголем должник е Кочани. Оттаму Управата за јавни приходи бара 840.000 евра, но куриозитет е што од овие пари 380.000 евра должи само едно лице, без УЈП да потенцира од која професија е. По Кочани, најголеми должници од истите професии со 680.000 евра се лица од Штип. Станува збор за познати адвокати и извршители, кои поединечно должат и по 50.000 евра. Во групата на поголеми должници се авторитетни правници со истите професии од Виница, кои на државата заедно и должат 140.000, а најголемиот долг е 45.000 евра. Од помалите општини со голем долг се издвојуваат колегите на претходно наведените од Пехчево, кои заедно изѕидале долг од 120.000 евра. Како вршителите од овие авторитетни професии стигнале до толкав долг, никој од контактираните не сакаше да објасни. Но сега, тие се на списокот од кој спас нема. Точно професиите кои редовно и енергично во свое, но и во име на државата, со години наплаќаа долгови.